Вашингтон и прво да ми кажете кои се пораките од средбата со државниот секретар Мајк Помпео и какво значење имаат за Македонија и за регионот? Па, основната порака е едно големо охрабрување. Тајмингот на посетата е многу индикативен. Јас бев со претходниот државен секретар, имав средба во ноември минатата година. Тоа што се одржа оваа средба непосредно пред да почне кампањата за референдумот, што е многу блиску, 30 септември. Ова е една порака дека Америка стои зад патот што Македонија го избра, евроатлантскиот пат, дека го поддржува затворањето на последното билатерално прашање на Македонија, тоа со Грција и договорот од Преспа, дека ги поддржува нашите стратешки заложби да влеземе во НАТО и дека тоа е добро за регионот, за нас, за американските интереси во регионот, кои што се пред се стабилност. Така што едно големо охрабрување, тоа беше главната порака. Да.